Денес на градскиот пазар во Штип убав, топол есенски ден, раздвижено. Цените пазарџиите ги оставија слични како и претходниот петок, штипјани пазаруваа вообичаено за цела седмица. Гроздето е 40 и 50, калинката е 50, крушата е 60, лимонот 60, бананата 50, мандарината 60, патлиџаните розовите 60, црвените 50, пиперката 50, 60, 70 љутото, карфиолот 40, зелката 20 денара кило, крставичката мала е 30, големата е 50, празот е 10 денари парче, три врзанички 20 денара, кромидот е 40 и 30, ајварската пиперка е 50, магданосот е 20, модрата имам 15 и 20, тиквичката е 20 денара и зелениот патлиџан е 40. За здрава храна интерес секогаш има. Цените пристапни. Спанаки од 50 денари од кило. Модрите зависи од големината, од 30 до 20 од парче. Броколата 120 денари кило, целеро е 60 денари од парче, бритвата 20 денари парче, ѓумберо 200 денари кило, морково 50 денари, цвеклото 30 денари. Пашленатото зависи од големината, од 20 до 50 од парче или 150 кило. Родоквата црната е 50 денари, белата е 30 денари, тиквата 20 денари и патлиџаните од убави, од розови од 70 до 30. Цените зависи кој колку има примање, за некои се високи, за некои ниски. Ние. Али избор има, не? Избор има. Што ќе купите? Па домашните потреби, овоше, зеленчук, нешто тоа. Најмногу се купуваа актуелните производи за овој период од годината. Зелката се движи од 20 денари до кило или на парче 20 до 40 денари, зависи од големината. Карамфиолот е 30 денари од кило, а белиот пипер е 40 до 50 денари, а ајварскиот е 25 од кило, со втора класа, да кажеме, а патлиџанот е 3 кила 100 денари. Добра е потрошувачката. Раздвижено на градскиот пазар во Штип беше во текот на целиот ден.